Според она информација која што ја имам, застојот би требало да биде неколку недели. Цената на чинење на поправката е неколку стотици илјади евра, но она што е позначено во случајот е што ќе имаме застој во ископот на најагленот рудното наоѓалиште Брод Неотино, односно можеби застојот физички нема да се почувствува, но затоа пак во случајот предпоставувам дека менеджментот на РЕК Битола ќе преземе мерки да обезбеди дополнителен ископ со помошната механизација која што има ангажирана. Тоа значи дека ќе има зголемени трошоци, односно цената на произведен мегават час која што ќе доаѓа од РЕК Битола ќе биде значително поголема од она која што би била доколку не би се случила оваа хаварија.